Со цел да го прошири туристичкиот потенцијал преку создавање услови за развој на авантуристичкиот туризам, Општина Кочани аплицираше по вториот повик за предлози за инвестиции за подгрантови во инфраструктурата поврзана со туризмот, до Единицата за спроведување на проектот Локална и регионална конкурентност, финансиран од грант од Европската Унија. Нашата цел е со проектот Планински велосипедски рај да развиеме едно уникатно планинско авантуристичко искуство. Тоа ќе се овозможи со изградба и обновување на велосипедски планински патеки и обновување на планинарскиот дом и развој на други услуги за поддршка на овој вид на туризам. Соопштија од Секторот за планирање и развој во Општина Кочани. Проектот опфаќа изградба на патеки за планински велосипедизам на Осоговските планини, во вкупна должина од 35 километри, на релацијата Пониква – Брана Градче – Кочани. Обновување и опремување на планинарскиот дом и проширување на паркингот на Пониква. Планирана е изработка на интерактивна апликација за мобилен телефон за велосипедизам и планински велосипедизам, која ќе вклучува презентација на геореферентни податоци. Вкупната вредност на проектот е 33,4 милиони денари. Според повеќе велосипедски, планинарски и рекреативни здруженија, Осоговските планини поседуваат одлични услови за авантуристички туризам и се чест избор за организирање на велофестивали и слични други настани.